Основно училиште со ресурсен центар Кочо Рацин, Битола. Педагозите, психолозите и социјалните работници имаат клучна улога во создавањето на безбедна и поддржувачка средина за учениците. Тие работат заедно за да обезбедат континуирана поддршка во социјалниот и емоционалниот развој на децата и нивните семејства низ целиот образовен процес. Психологот ја проценува емоционалната состојба и когнитивниот развој на учениците. Преку индивидуални сесии и проценки, тој развива стратегии за поддршка кои се прилагодени на специфичните потреби на секое дете. Целта е да им помогне на учениците да ги развијат своите емоционални вештини, да се справат со стресот и да го подобрат самопочитувањето. Социјалниот работник се фокусира на социјалните аспекти на животот на учениците. Тој помага во интеграцијата на децата во училишната средина, соработува со семејствата и локалната заедница и обезбедува пристап до потребните услуги. Неговата работа осигурува дека учениците и нивните семејства имаат поддршка за нивната благосостојба. Педагогот работи на развивање на образовни стратегии кои одговараат на индивидуалните потреби на учениците. Тој ги поддржува наставниците во примената на наставни методи кои промовираат позитивно однесување и социјална интеграција. Заедно, овој тим развива превентивни програми и организира работилници и активности за развој на емоционалните и социјалните вештини на учениците. Нивната соработка со специјалните едукатори и рехабилитатори, наставниците, родителите и останатите членови на семејствата е од витално значење за обезбедување на холистичка поддршка. Постојаните консултации и советувања кои ги реализираат помагаат на сите инволвирани страни да се прилагодат на потребите на учениците, особено на оние со посебни образовни потреби. Целта е секој ученик да се чувствува прифатен, поддржан и способен да го достигне својот целосен потенцијал. Преку оваа континуирана поддршка, стручната служба придонесува за создавање на училишна средина каде што секое дете има можност да расте, да се развива и да успее.